Најдиме е систем за рано предупредување за исчезнати деца. Итно ги алармира граѓаните со цел ако имаат некакви информации за исчезнувањето, веднаш да ги споделат. Вакви системи има и во Европа, и во Соединетите држави, и во регионот. За 3 години во земјава исчезнале 74 деца. Почитувани, добар ден. Во ова издание на Зошто разговараме за така наречениот Амбер Алерт, а гости ни е Наташа Доковска, новинарка и програмски директор на невладината Новинари за човекови права. Добар ден, Наташа. Добар ден, Зоран. Фрапантно ми делува податокот дека за 3 години само во земја исчезнале 74 деца. Дека не е нормално, тоа е јасно, но дали оваа статистика е во пораст или ако ги следите овие состојби од порано, може би било така, меѓутоа не се обрнувало внимание. Искрено мислам дека сега повеќе е поголем интересот за тоа колку исчезнуваат лица, отколку што е вистинското темпо на исчезнување, постојано исчезнуваат лица. Ние со години на нас работиме, особено на проекти поврзани со трговија со деца, и можам да кажам дека наназад 10-15 години имаме и од година на година се повеќе и повеќе расте тој број на исчезнување, оддалечување од домот на малолетници. Но факт е дека последниве неколку години имаме многу поголем интерес на темава и социјалните медиуми направија да овие информации некако многу брзо се шират, без да бидат потврдени дали се навистина така и дали навистина станува збор за исчезнати деца. Како мислите, што сака да кажете? Сакам да кажам дека информација, значи имаме примери каде што сега ќе се скараат момче и девојче, момчето и девојката, момчето или девојката, без разлика која, ќе напише исчезната. Ја нема. Си отиде. Ќе напише на социјална мрежа? На социјални и тоа веднаш во истиот момент се шири. Значи одма ја споделуваат, па не знам, пријавуваат по полиција, па и потоа доаѓа информација дека не станува збор за исчезнато лице. Официјално, значи официјалната бројка со која што ние како невладина организација располагаме е се некои 30 на деца кои што се исчезнати во последниве 2 години, за кои што немаме информации се уште каде се. Апсолутно не е тоа мала бројка. Имаме многу повеќе исчезнати на возрастни лица, особено на лица со деменција, на лица кои што едноставно заминуваат од дома и не се враќаат. Никаква информација нема каде се отиде, ни што се случува понатаму, ниту има некаква повратна информација, но она што за мене е фрапантно е што оваа бројка не само кај нас, туку во регионот, во регионални рамки постојано се зголемува од ден на ден. Ајде да објасним малце како функционира вашиот систем Најдиме. Значи, Најдиме е замислено како ран систем за предупредување за исчезнати лица. Тоа значи дека кога ние ќе добиеме од полиција потврдена информација дека одредено лице е исчезнато, веднаш го објавуваме на нашата веб страна, односно на страната Најдиме ОРГМК, и истовремено испраќаме информација до нашите соработници. Во случајот тоа е една банка која што веднаш треба да ја објави информацијата на незините банкомати, потоа такси здружение на град Скопје кој што исто така ја добиваат информацијата и секој такси возач ја добива на мобилниот телефон со слика или податоци. Ја добиваат сите членови на здруженијето Хотам, тоа се ресторани, хотели, кафулиња. Во преговори сме со аеродроми, на аеродромија има неколку медиуми кои што се приклучија, кои што прифатија исто така веднаш да споделат информацијата. И нормално преговараме сега, пошто сите ме прашуваат што се случува со интернет провајдерите. Да, сме во преговори со нив, меѓутоа тука малку сме застанати, бидејќи мора да бидеме многу внимателни во однос на запазување на законската рамка за пристапот до лични податоци, значи како ќе објавиме сликата. Сега прашањето е како тој што како мене да ми стигне на мојот телефон ако не сум потпишала дека сакам да ја примам информацијата. Значи треба да уште бараме некоја, верувам дека со изработка и донесување на нов закон, односно на закон конкретно за имплементација на овој ран систем за предупредување, тоа си ќе биде јасно, но сега значи се уште пливаме во тие води да видиме кој е најдобро решение. Добро, се случува, мислам, системот е јасен, значи во ваш случај треба прво информацијата дали некој лице е исчезнато или дете, МВР да ја потврди. Меѓутоа, велите се пријавуваат преку вашиот вебсайт.
Да, на нашата веб И сега страница како тука мислам имали злоупотреби? има многу. Значи на нашата веб страница има формулар кој што треба да се пополни и на кој што лицето кое што сака да пријави дека некое лице е исчезнато, дава информации, но ние не можеме да ги објавиме тие информации. Одма мораме да видим, прво прашуваме дали вие сте пријавиле во полиција, затоа што ние не сме полиција, не можеме нели да објавиме. А потоа ја контактираме полиција или пак нели во меѓувреме полиција не контактира и кажува имаме исчезнато лице, да видиме. Значи, они исто така прават истрага да видат дали навистина станува збор за исчезнато лице, но со што ние се соочуваме е дека има пишување на на тој пријавен лист, значи секој може да дојде до него, што е нормално, така и треба да биде, но пишуваат да му злоупотребат некому. Значи имаме приказна. Како тоа мислите? Па така, имаме приказна каде што една девојка која што се скарала со момчето напиша дека не знам, шетале на планина и едноставно он исчезнал, но се спомнува дека он паднал. Потоа разбираме дека сам дечкото се јаво и вика не сум паднал, не знам. Знаете како има приказни, Мислам, има разни, не е смешно, така е, да. Ама да. замислете како родителите би реагирале доколку не знаат и прочитаат дека они исчезнат. Потоа имавме приказни каде што имаше барања да се објави дека не знам, исто некоја господја исчезната, потоа излезе дека со крвата сакала да ја пријави дека исчезнала затоа што она отишла ге мајка ѝ, се скарала со сопругот. Значи мислам има такви небулози, си потоа се јавуваат па се извинуваат, па секам не сме тука се ординација, нели, но има се што. Така да мораме да чекаме да полиција ни потврди дека навистина станува збор за исчезнато лице и потоа да го алармираме системот за тоа што, како што реков, во моментот кога ќе биде потврдена информацијата дека станува збор за исчезнато лице, ние значи информацијата ја споделуваме до повеќе општествени чинители кои што исто треба да ги вклучат своите ресурси, да направат да објават и така. Да, добро, сега се враќаме на вистински исчезнатите лица и се предпоставува дека во многу случаи нели имаше и кај нас и во соседните земји дека се заминати или киднапирани и однесени надвор од границите. Дали имате соработка со соседните земји, некакво вмрежување на системите, споделување на информации? Ние работиме мрежно, значи проектот Најдиме, односно ран систем за предупредување за исчезнати деца го работиме заедно со ЕКПАТ, тоа е меѓународна организација за трафикинг со деца и сексуална експлоатација на деца, но тука исто така се и организации кои што работат на оваа тема од Албанија, од Грција, Хрватска, Словенија, Србија, од Бугарија, сакам да кажам целиот буквално регион. Ние инсистиравме да биде повеќе регионално, да биде офатено, затоа што претпоставуваме дека нели движењето е тука прво околу нас, па дури после можат да заминат подалеку. Соработуваме, испраќаме информации, но повторно ќе кажам дека официјално информацијата и активирање на Amber Alert системот е само од кога полицијата ќе потврди. Таков беше и случајот со се уште свежиот случај со малата Данка од Србија. Значи 7 дена беше исчезнато откако ние преку македонското МВР добивме барање да го објавиме незиниот профил, бидејќи дури тогаш српската полиција и Интерпол побара да биде тоа објавено во соседството. Во меѓувреме ние на нашата Facebook страна објавуваме. Затоа тука се поставува прашањето дали некогаш не е доцна. Па, Amber Alert системот, според некое непишано правило, значи онока како што започнало во Америка 96-та година и понатаму се развивало и секоја држава го адаптира на собствените потреби и собствените барања, е дека првите 48 часа се многу важни за вклучување, односно за наоѓање на исчезнатото лице. И велате дека тој систем буквално треба да биде активен 48 часа, потоа сликата останува на страната и нели се повторуваат барањата. Но сликата се врти, да речеме, на АТМ, на банкоматите 48 часа, не повеќе од 48 часа. Не знам, таксистите исто така кај нив доаѓа и се врти сликата 48 часа. Сега, проблематично е кога имаме исчезнато лице од друга држава. Значи, во тој случај не се вклучува Amber Alert. Ние Amber Alert го вклучуваме само за исчезнати лица во матичната земја. А ја споделуваме информацијата. А што има сериозни предпоставки или сомнежи, сега не знам полициски како да се изразам, од соседна држава дека
тоа лице исчезнато се наоѓа на територијата на пример, да. По тој случај ни дава насоки Министерството за внатрешни работи, во тој случај го вклучуваме. Значи само ако имаме такви односно некакви претпоставки или конкретни информации. За колку случаи вие добро, не постоите кој знае колку долго, меѓутоа колку случаи сте имале за кои сте објавиле? Значи ние објавивме за девојчето Вања која што исчезна некаде крајот на ноември, ако тогаш се уште не бевме ние подготвени да го вклучиме Амбер Алертот, тогаш беше подготовката, ние на 18 декември официјално го пуштивме, но во времето, во периодот кога исчезна девојчето, ние дури добивме, бидејќи страната веќе имавме промовирано, дури добивме и пријава од мајката, мислам дека беше од мајката, која што бараше да се објави информација дека девојчето е исчезнато. И го вклучивме тогаш алармот, но велам не беше вклучен и банката не беше вклучена, само таксистите беа во тој момент вклучени, бидејќи се уште бевме во фаза на подготовка и сега објавивме информација за малово девојче од Србија, за Данка од Србија. За среќа, нели, не сме имале други исчезнати лица, но сме подготвени во секој момент да го вклучиме доколку има потреба за тоа, затоа што веќе се разработени темплетите на кои што преку кои нели таа информација ќе се сподели, како да се објави, значи направивме некои тест проби и видовме како тоа изгледа и подготвени сме, ама да немаме работа. Да, може да немате работа. Следното прашање, колку сте задоволни од соработката, спомнувате хотелиери, таксисти, аеродром, што уште МВР? Така. Дали тоа вака функционира мазно, да речеме, имате точно знаете кому, кога, како да се обратите, бидејќи сепак е нов системот. Да, можам да кажам дека за сега функционира како што посакувавме, значи добиваме информација, сами од полиција ни се воедне кажуваат, чекајте, значи свесни се дека ние можеме да прочитаме, имаше пред некој ден информација дека некој 15 годишно девојче со бебето се оддалечило од групниот дом на живење, тоа се оние деца кои што сега живеат во групни домови, па на семејството каде што живее пријавиле, вика немојте да објавувате, девојчето постојано се оддалечува од дома, се оди кај партнерот. Чи не станува збор апсолутно за исчезнат. Сакам да кажам дека одма информираат, комуницираат, исто тука ни се вклучени и Агенцијата за пристап до лични податоци. Со нив многу добро соработуваме, навистина не советуваат каде, што, до каде можеме да објавуваме. Министерството за здравство, значи одма информација дали имаме повредени лица, дали дека ние кога ќе добиеме информација дека има исчезнато лице, ги вклучуваме буквално сите со кои што имаме подпишано некој меморандум за соработка, тука и Центарот за социјални грижи на град Скопје, од нив имаме голема поддршка исто. Хотелите одма се јавуваат. Значи имаме јавувања, верувате, од хотели кај што прашуваат од рецепција што да направиме сега, како да направиме, па сега планираме во наредниот период и некои тренинзи за нив да направиме, бидејќи луѓето мислам дека ја препознаваат приказнати и сакаат да помогнат. Според податоците на Амбер Алерт Европа, секоја година исчезнуваат по околу 100.000 деца. Сега зборуваме, значи, деца во земјите од Европската Унија. Добро, што се случува? Тука не знам, ја немам одговор на ова прашање. Ја често пати со колешките искам што се случува, значи Германија, Холандија. Тоа е неверојатно, мада таму има до 70% ги наоѓаат. Но тамо Амбер Алертот се вклучува во моментот кога ќе исчезне одредено дете кога информацијата ќе стигне. На потврден начин? Исто преку нивното МВР? Не, кај нив не оди преку МВР. Кај нив оди веднаш, например, најдиме МК, добива информација и одма ја пуштам и одма го алармира. Меѓутоа, нели тоа е меч со две острици, може да биде лажно пријавување, како за случаите што ги објаснувавте сега. Или таму луѓето се посовестни сега да кажете. Јас мислам дека свеста е на многу повисоко ниво и дека нема да го направат тоа што го прават кај нас. Добро, никош не може да бидеме сигурни. Да, не знам, јас сега мене податоците ми покажуваат дека 70% од случаите се наоѓаат во Холандија, во Германија. Германија е втора држава во која што има успешност на Амбер Алертот и тоа е некаде над 35%, а се друго е 10 до 17% на изнаоѓање. И тоа само онаму каде што во првите 48 часа се алармира. Наташа, ти благодарам за разговорот во Зошто. Значи, тоа беше Наташа Доковска, програмски директор на невладината Новинари за човекови права, еден од оние што го покрена
најди ме, Amber Alert. Јас ви благодарам што не слушавте, слушајте ни понатаму, следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои сакате вие да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи. Поздрав од Дејан Балаловски и Зоран Ѓука.